Дневникот на регионалната телевизија од Баке гледате. Владата на вчерашната седница донесе одлука за итно решавање на проблемот со депонијата во Струга. ВМРО ДПМН е со реакција. Какво е ова итно решавање на вака сериозен проблем после два месеци? Панел дискусија за состојбата во медиумите во рамките на Дриман. Викендов се одржува меѓународната едриличарска регата во Охрид. Трчаме, летаме и едриме за лицата со ретки болести. Незаборавна оперска вечер за публиката на фестивалот Охридско лето. Во дневникот вообичаено и избор на вестите од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои што го одбележа денешниот ден. Владата со одлука за решавање на проблемот со депонијата во Струга. Трчаме, летаме и едриме за лицата со ретки болести. Започна едриличарската регата. Владата на Република Македонија вчера на одржаната седница донесе одлука за итно решавање на проблемот со депонијата во Струга. За таа цел Министерството за финансии и Генералниот секретаријат на владата добија задолжение да обезбедат финансиски средства со кои треба да обезбедат услови за безбеден и економичен транспорт на сметот од струшката депонија до други безбедни депонии во Република Македонија. Во однос на ова точка од дневниот ред беше истакнато дека во тек е ангажман на лица за обезбедување и надзор кои што ќе ја надгледуваат целата ова депонија. А реакција на ВМРО ДПМН е подлуката на владата за депонијата во Струга. Велат владата на Република Македонија уште еднаш покаже и докаже дека решавањето на проблемите на граѓаните не се неизин приоритет. Во продолжение на сообштението се вели, несериозно и неодговорно е владата после повеќе од два месеци откако секојдневно граѓаните на Струга се гушеат од запалената дива депонија, да донесе одлука за итно решавање на овој сериозен проблем. Владата на Република Македонија дозволи два месеци дивата депонија во Струга да ги гуши стружени, да нанесе огромна штета врз здравјето на граѓаните, врз животната средина и да ја уништи туристичката сезона во овој регион. Владата на Република Македонија дозволи два месеци дивата депонија во Струга да ги гуши стружени, да нанесе огромна штета врз здравјето на граѓаните, врз животната средина и да ја уништи туристичката сезона во овој регион, а после сите штети кои настанаа најавува итно решавање на проблемот. Какво е ова итно решавање на вака сериозен проблем после два месеци? Пратениците на ВМРО ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија уште на 15.6.2017 поднесоа информација за состојбата со дивата депонија во Струга и побара итна седница на која требаше да се дискутира за овој акутен проблем и конечно да се реши. Ваквата седница не беше закажана, а со тоа не ни се дозволи како представници на граѓаните да придонесеме за побрзо итно решавање на проблемот со дивата депонија во Струга. Доколку се одржеше оваа седница, се дебатираше за овој проблем и се донеса конкретни заклучоци, проблемот ќе беше решен многу порано, се додава во сообштението на ВМРО ДПМН. Панел дискусија за состојбата во медиумите во рамките на Дриман. Од дискусијата се заклучи дека е неминовно да правиме разлика помеѓу политичкиот, партискиот и јавниот интерес. Темата на панел дискусијата «Нати го, дај ми го», која се одржа на летната сцена во рамките на петтото издание на Дримон фестивалот во Струга, беше состојбата во медиумите во рамки на Дримон, политичката волја, клуч за излез од клиентелистичкиот круг. Настанот кој следеше по промоцијата на 26-тиот број на Лице в лице и отворањето на изложбата «Бегалци во собствената земја» пред присутната публика ги постави на сцена прашањата за непрофитни медиуми, медиумската писма, сменост, недовербата во медиумите, граѓанското новинарство, клиентелистичките релации. Одговори понудија Емилија Петреска Каменјарова, медиумска аналитичарка, и Звездан Георгиевски, новинар и колумнист, а свој дилеми и видувања споделија и граѓаните, кои отворено ја изразија својата недоверба во медиумите. Со ваквиот став согласен е и Георгиевски. Точно е, луѓето нема доверба во медиумите и јас се согласувам. Секогаш е импресиониран од тоа што има
има повеќе невладини организации кои ги мониторираат медиумите, отколку што има медиуми. Според Петреска Каменјарова, ваквата ситуација пак налага граѓаните да изградат подобри вештини критички да ги следат медиумите, односно да и се отстапи поголем простор на медиумската писменост како алатка против изманипулираната информација. Настанот беше во рамките на проектот Медиумски круг, кој е поддржан од Европската Унија. Средби со претседателите на урбаните заедници организираше јавното предпријатие Охридски комуналец. Јавното предпријатие Охридски комуналец организираше средба со претседателите на урбаните заедници Старград, Центар, Кошишта, Билјанини извори и Горна Влашка Мала во петокот и со урбаните заедници Воска, 8 септември, Видовишта, Радојца Новичич, 15 корпус и Рача денес. На средбите беа директно запознаени со проблемите во урбаните заедници кои ги представуваат. За чие решавање јавното предпријатие Охридски комуналец, со цел истите да бидат тековно решени од страна на предпријатието во согласност со можностите. Вакви средби ќе продолжат во наредните денови со останатите урбани и местни заедници. Дводневна едриличарска регата се одржува во водите на Охридското езеро. Стартот на регатата започна денес во 10 часот, додека првата трка се одржа од 11 часот. Стефан Ставрев од Акватика Јахтинг вели дека Охрид нуди природни услови за одржување на едриличарски регати и дека целта е ваквите регати да се одржуваат и понатамо. Започна едриличарската регата по водите на Охридското езеро. Почетокот на дводневната регата започна денес во 10 часот, додека стартот на првата трка беше во 11 часот. Стефан Ставрев од клубот Акватика Јахтинг вели дека станува збор за меѓународна регата со гости од Србија. Имаме гости од Србија, имаме на регатното поле 15 едрилици, сите со по 3 член екипаж. Условите за едрење се прекрасни, имаме поволен ветар. Ето, спомнавте самите дека втората трка е во тек. Очекуваме уште две трки денеска да се одредат. Имаме преубави природни услови за одржување на едриличарски регати и истите треба да ги користиме, додава Ставрев. Во утрешниот ден исто има три трки и после тоа има свечено прогласување на победниците. Седри на регатното поле, градско пристаниште, Горица, еден Кубалибе, градско пристаниште. Дува југозападен ветар. Заинтересираност постои и тај заинтересираност ќе се зголемува од месец во месец, затоа што нас не е во план да секој месец организираме по една регата, нас не е битно пред све дружењето. Се надеваме дека следниот месец ќе имаме зголемен интерес на лица и компанија кои ќе пријава свое учество на регатите. Регатата се одржува во соработка со Општина Охрид и Капетанијата на пристаништа. Трчаме за подршка со лицата со ретки болести на Охрид Бичран. Целта на настанот е да се слушне гласот за ретките болести преку серија на трки на 5 локации во Македонија во текот на месецов. Весна Алексовска, претседател на Сдруженијето на пациенти со ретки болести Живот со предизвици, вели дека се надева дека во програмата за ретки болести наредната година конечно ќе се зголеми финансиските средства со цел да се покријат што е можно повеќе трошоци. Организацијата на екипите за подршка на лицата со ретки болести е во раците на Гордана Лолеска, мајка која покажа дека секој може да направи многу повеќе за подигнување на јавната свест за ретки болести и за подршка на семејствата кои се соочуваат со ретка болест. Утре со почеток од 10 часот ќе стартува финалето во Охрид на Бафало Бич. Весна Алексовска, претседател на Сдруженијето на пациенти со ретки болести Живот со предизвици, вели дека во Охрид подршка стигне и од Акватика, Дивоно и едрилици ќе го завеат знамето на ретките болести, додека веќе знамето на ретките болести беше прошетано низ Охридското небо со параглайдер преку Флај Охрид тандем параглайдерство. Програмата за ретки болести очекуваме наредната година конечно да се зголеми финансиски, со цел да се покријат што повеќе болести, што повеќе пациенти и да има лекови за сите. Секој семејство заслужува да добие шанса за подобар живот. Ќе продолжиме заедно со Националната алијанса за ретки болести на Република Македонија да се бориме за поголеми права за лицата со ретки болести, при тоа разговарајќи со Министерството за здравство, со Министерството за труд и социјална политика, со Фондот за здравствено осигурување на Македонија и секако со сите поврзани институции кои може да направат чекор напред во подобрување на квалитетот на животот на семејствата со ретки болести. Се надеваме дека наредната година нема да има доцнење на тендери и лекови, дека процедурите навремено ќе течат, дека семејствата нема да имаат треба да собираат хуманитарни средства за да стигнат до лекување, додава Алексовска.
Незаборавна вечер за публиката на фестивалот Охридско лето приреде оперски пејачи од САД, Грција и македонскиот уметник Игор Дурловски, кој настапија синоќа во црквата Света Софија во придружба на грчкиот барокен оркестар Армонија Атенеа. Незаборавна оперска вечер за публиката на фестивалот Охридско лето со Рей Ченес од Соединетите Американски држави, Фани Антонело од Грција и македонскиот уметник Игор Дурловски, кои настапија синоќа во црквата Света Софија во придружба на грчкиот баркотен оркестар Армонија Атенеа. Македонскиот оперски пејач Игор Дурловски се представи како контратенор со познатата арија Верди Прати од операта Алчина на Фридрих Хендел. За одбележување што тој не толку често настапува како контратенор во Македонија. На сцените надвор сум настапувал, но сега ми е втор пат како пеам контратенорски арии во Македонија и ми е посебно драго што на ваков начин се представив пред македонската публика, но и публиката која што доаѓа од страна, додава Дурловски. Според него, задоволство од синоќешниот настап е уште поголемо поради акустиката што ја поседува катедралната црква Света Софија, која е една од традиционалните сцени за музичките уметници на фестивалот Охридско лето. Диригент на концертот беше Джордж Петроу, кој е и уметнички раководител на оркестарот Армонија Атенеа, кој е основан во 1991 година од страна на Сдруженијето Пријатели на музиката во Атина и е еден од најактивните европски ансамбли со значајно присуство на меѓународната сцена. Денеска во Струга се отвори Хом Центар АТВА. Овој голем центар се наоѓа на улицата Маршал Тито на површина од 1500 метри квадратни и е на два спрата. Во него граѓаните ќе можат на едно место да најдат голем број производи за домот. Од постелнини, кебиња, перници, облека, производи за кујна дневна, како и за градината. Центарот се наоѓа во непосредна близина на црквата Свети Димитрија во Струга. А поради постојање основи на сомнение за сторено казнено дело напад врз службено лице при вршење работи од безбедноста, СВР Охрид поднесе кривична пријава против 35 годишен охриденец. Пријавениот казненото дело го сторил на 6 минатиот месец околу 10 часот во кругот на центарот за возила. Тој му патил серија навреди и закани по животот на вработен во СВР Охрид како референт по возила, пошто физички го нападнал, го фатил за вратот и со рака го удрил во пределот на градите. Сега пријавениот тоа го направил од како референтот по возила, извршувајќи ги службените обврски. Му кажал дека врз неговото товарно моторно возило треба да направи атест, бидејќи истото не било по облик специјална машина за бетон, туку било возило кипер, информира подпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски. Веднаш по нападот пријавениот избегал од местото на настанот, заканувајќи му се на референтот по возило дека ќе го најде после работното време. Во продолжение на дневникот следува временската прогноза. Времето денеска во Македонија сончево и топло со мала локална облачност. Дува слаб северен ветер. Утринската температура се движеше од 9 до 19, а дневната од 30 до 37 степени. Ова индексот со вредност 9. За време на викендов, како и во наредната седмица, следува стабилно сончево и се потопло време со постепен пораст на дневната температура. Најтопло време се очекува кон средината на следната работна недела, кога дневната температура на воздухот ќе достигне до 40 степени. Во недела и понеделник попладне во западните делови ќе има услови за ретка појава на краткотраен дожд со грмежи. Почитувани на регионалната телевизија, одва го следевте дневникот, останете со програмата на Одва телевизија.